Почитувани медиуми, почитувани граѓани, по завршувањето на петото јубилејно издание на Струмица Open Фестивалот, со задоволство најпрво сакам да ви се заблагодарам на вас медиумите кои што ги бевте со нас во целиот овој процес додека се спремаше Струмица Open Фестивалот во изминатите 5-6 месеци, да се заблагодарам на целиот тим кој што упорно работеше и ентузијастички работеше во овој цел временски период. Се надевам дека го постигнавме ефектот кој што го замиславме уште на самиот старт и мислам дека како пета година можам да кажам со задоволство дека е најуспешниот фестивал кој што го имаме организирано досега. Овде ќе ги спомнам сите поддржувачи на Струмица Open Фестивалот. Со задоволство сакам да ги споделам сите информации кои што целиот тим на Струмица Open Фестивалот донесе како едно видување во овој изменат временски период и мислам дека сите настани кои што се одвиваат на повеќе локации во градскиот парк и ова што се случуваше последните три вечери на градскиот плоштад, мислам дека направивме една добра забава, организиравме еден добар фестивал кој што на сите нас ќе ни остане во сеќавање. Се надевам дека сите добро си поминавме и дека очекуваме во наредните години да организираме исто така од година на година како што организираме успешни фестивали, се надевам дека наредната година ќе биде исто така успешен. Целиот овој период од 7 дена кога што се организираше фестивал, кога што се одвиваа 7 дена со исклучок на овие два кои што беа изоставени, мислам дека надминавме бројка од над 120.000 посетители, така да мислам дека задоволително. И според сите реакции кои што ги добивме од сите медиуми и надвор од Струмица, дека станува збор за еден од најуспешните фестивали во Македонија.